Општинските веб страни се недостапни за лицата со попреченост. Ова го покажало истражувањето на Здружението Инклузива, во склоп на кое се анализирале веб страниците на општините од 11-те локални самоуправи во регионот. Над 80% од тие веб страни не би можеле да бидат прочитани од читачи на звук, односно би биле сосема непристапни за лицата со попреченост на видот. Исто така, во голем дел од веб страниците забележавме дека нема јавно истакнато податоци за контакт лица, кое што е задолжено за информации од јавен карактер, како и голем дел од информациите кои што се јавни треба не се достапни на самите веб страници. Бидејќи достапноста на информациите за сите категории граѓани е обврска на општината, дел од нив веќе почнаа со конкретни чекори, состојбата да се подобри. Ние веќе започнавме со нова веб страна. Мислам дека до крајот на годината ќе биде готова, така да вклучени се и лицата со попреченост, се со цел за да можат подобро и поефикасно да ги добиваат информациите што е она што се случува во нашата општина. Во склоп на овој проект, освен истражување, предвидени се и други активности. Проектот исто така има предвидено и обука за локалната администрација во три општини таргетирани, каде што локалната администрација ќе се обучи за комуникација со лица со попреченост и подготовка на документација на лесно разбирлив начин. Една од трите избрани општини за обуки е Пробиштип. Добра можност да самите вработени во општина Пробиштип добијат сертификати, односно ќе бидат обучени, се со цел да лицата со попреченост имаат подостапни информации на веб страната на општина Пробиштип. Во склоп на проектот, општините Штип, Пробиштип и Виница потпишаа меморандум за соработка со Здружението Инклузива со цел заеднички да се подобри состојбата во оваа, но и во други сегменти од општественото работење.